Вчера околу 16:30 часот кај селото Чардаклија во сообраќајна несреќа загина 65-годишна жена од селото Теренци, општина Чешиново, Облешево. Жената се возела со синот во возилото Opel Tigra, кога дошло до судир со џип Чироки со бугарски регистарски таблички, управуван од возачот Пекчево. Од ударот Opelот се запалил, но пламенот набргу бил изгаснат. Жената се уште покажувала знаци на живот кога дошла екипата на итна медицинска помош од Штип. Итно била пренесена во клиничката болница, но било доцна, бидејќи набрзо починала, е краткото сообщение од СВР Штип. Во болницата се примени уште три други лица, кои се превезувале со джипот, а кои поминале со полесни повреди. Од Штипската полиција не може да кажат која е причината за сообраќајката. Истрагата, која ја води основното јавно обвинителство, треба да утврди како дошло до фаталната несреќа. Местото на несреќата е една од така наречените црни точки во сообраќајот. По врнежите од снег во изминатите три дена во југоисточна Македонија во сообраќајни несреќи животот го загубија три лица, а повеќе од 10 се повредени.